Здраво Македонио, земја во која стратегијата на власта е дека ЕУ ке не рани, а НАТО ке не брани. Бидејќи тврдат дека сами ниту умееме да се прехраниме, ниту да се одбраниме. И за таа цел, наместо последните денови од работата на овој собраниски состав да бидат посветени на носење на, знаете, досадни работи, како некои важни закони, например, се донесе декларација за НАТО. На само неколку дена од стартот на кампањата за изборите, законодавниот дом со 87 гласа за и 2 гласа против донесе декларација за одбележување на четвртата годишнина од членството на Македонија во НАТО и 75 години од формирањето на Алијансата. Собранискиот спикер Митревски, представувајќи го документот пред пратениците, порача дека одлуките за членство во НАТО биле тешки, но вредни. Преку остварување на оваа наша стратешка цел, која е мнозинска определба на сите наши граѓани, ние успеавме да ја заштитиме независноста, територијалниот интегритет, неповредливоста на меѓународно признатите граници на државата, но и да промовираме добрососедска политика и стабилност во поширокиот регион. Дека е мнозинска определбата на граѓаните е точно, но начинот на кој што дојдовме до тоа и до промената на името не е резултат на мнозинската определба на граѓаните. Но таа епизода е добро позната од серијалот «Со дивијачки политики ке продаваме европски вредности». Ама, околу промовирањето на добрососедската политика за која зборува и Јован Митревски, имам неколку аманмани. Еве го првиот. Фина ви е оваа декларацијава за НАТО, туку да не знае некој бе каде исчезна декларацијата за Илинденското востание, која СДСМ ја најави, уште лани. Во пресрет на одбележувањето на 120 години од Илинденското востание и Крушевската република, СДСМ до Собранието ја поднесе декларацијата за најголемиот македонски државен празник Илинден. СДСМ ќе предложи резолуција за Илинден во Македонското собрание во вторник. Поднесена и Илинденска декларација, но што има во неа се уште никој не открива. Декларацијата не е достапна на веб страницата на Собранието, а ниту пратениците од СДСМ не откриваат што точно пишува во неа. Најавија декларација за Илинденското востание, ја поднесоа и потоа никој не ја виде. А ја најавија како резултат на една декларација донесена во Бугарското собрание, каде на сесиите на парламентот беше потврдено дека политиката на соседите кон нас не е променета ни после усвојувањето на преговарачката рамка, па повторно не нарекува од бугарскиот парламент измислица на Тито и Коминтерната. А интересно објаснување за оваа декларација па на СДСМ, која никој не знае каде отиде, имаше тогаш Миле Талески од СДСМ. Ако е заштитен идентитетот, има потреба да се поднесуваат декларации или резолуции за само докажување? Декларации? Ние поднесуваме, знаете зашто? Затоа што имаме внатрешни и надворешни непријатели на ова држава. Внатрешни непријатели ВМРО да помее, надворешни непријател сите овие се кои што работат против македонскиот идентитет. Внатрешни и надворешни непријатели на ова држава. Внатрешни непријатели ВМРО да помее. Ете, се бранеле од внатрешниот и од надворешниот непријател. Како? Со надворешниот подпишаа капитулација и ги прифатија сите барања. Дури и ја игнорираа собствената декларација за Илинденското востание. Ја скрија, фаќа прашина некаде по собрание. А со внатрешниот непријател, ВМРО, се бранеа вака. Не дозволија да се усвои декларација во парламентот по повод 150 години од раѓањето на Гоце Делчев. Срамно е што ВМРО ДПМН се обидува ова да му го направи на македонскиот херој Гоце Делчев. Македонскиот национален херој Делчев не заслужил да биде сведен на политичка декларација. Декларацијата е политичко подметнување од страна на ВМРО-ДПМН со цел да се продлабочат поделбите во македонскиот народ. Бранат нешто што не е нападнато и со тоа си ја покажуваат собствената несигурност и аматеризам. ВМРО-ДПМН и Мицкоски треба да се засрамат и да ја повлечат нивната така наречена декларација. Овој кој го видовте е Јован Митревски, денес председател на Собранието, кој тогаш како координатор на пратеничката група на СДСМ соопшти дека било срамно да се усвојува декларација за Гоце Делчев. Истиот Јован Митревски, кој од позиција на председател на Собрание не се сети да ја извади од фиоките и да ја стави на дневен ред декларацијата за Илинденското востание поднесена од СДСМ, но затоа усвоја декларација за НАТО. За НАТО не е срамно, за Гоце Делчев е срамно да се носи декларација. За Илинденското востание е срамно да се носи очигледно декларација. И тука се поставува прашањето, кој
Навистина е внатрешниот непријател на Македонија. И, нормално, веднаш на ум ви доаѓа и одговорот на ова прашање. Еве уште нешто што заборавија. Во текот на оваа година имаме намера да отвориме нов културен центар во Република Север, во Република Бугарија, во Благоевград, и почитува на пратеник Мизрахи, ќе ве повикам да дојдете со мене на отварањето. Е, најавуваше таче клуб ќе отварал македонски во Благоевград. Не му чинеше оној кој го отворија македонците од Пиринска Македонија, тој ќе отварал помпезно најавувајки брада. Исто како и Линденската декларација, исто како и, например, борбата да се емитува МТВ во Бугарија, како што се емитува нивната национална телевизија кај нас, и тоа го папала маца, народски кажано. Ке излезе на говорница, ке си прикаже нешто, после ке го заборави и ке продолжи да вергла дека ги заштитил националните интереси и тие биле проевропската опција. А не и дека не се. Еве, например, европското знаменце колку европски го користеа. Кривичниот законник, петте закони за изградба на коридорите Бехтел и Енка и законот за Академија за суди и јавни обвинители не смееле да бидат донесени со европско знаменце. Во законите за Бехтел и Енка нема никакво усогласување со европското законодавство, а во кривичниот законник се усогласувале само неколку членови со ЕУ регулативите и заедно со законот за суди и јавни обвинители биле преобемни за да поминат поскратена постапка. Ова го покажува анализата на Институтот за социолошки и политичко-правни истражувања, според која од 166 закони поднесени во собранието лани, дури 130 биле поскратена постапка, 35 биле со европско знаменце, а само 23 се разгледувале во редовна постапка. Несоодветното и прекумерно користење на европското знаменце при носењето на законите е јасно нотирано и во последниот извештај на Европската комисија. Нели, баш европски. А богами и фондовите од Европа исто така многу европски беа користени. Европската канцеларија за борба против измами бара поврат на 2,2 милиони евра од Македонија злоупотребени преку програмата Erasmus Plus во периодот од 2016 до 2018 година. Генералниот директорат за образование, млади, спорт и култура на Европската комисија согласно извештајот на ОЛАФ на 30 ноември минатата година по електронска пошта пратил известување до Националната агенција за европски образовни програми и мобилност со барања за поврат на средствата. Иронично, оваа пријава до ОЛАФ ја поднела Лидија Димова, која пак е позната како доделувачот на 100.000 евра за тренирање магариња, еден многу важен европски проект за Македонија. Ако сме сите магариња и ако не истренираат да сме слепи и глуви и да го немаме тој магарешки инат, за да ги изгласаме, тие ке си тераат спокојно. Интересно, баш денес истата Лидија Димова соопшти во интервју за Фокус, откако веќе некое време се влече по судови за тоа магаринјата и е заборавена од незините Зиното СДСМ, пардон, ке ми се случеше една ненамерна грешка. А и се врати меморијата дека Зоран Заев и давал списоци на проекти кои требало да бидат финансирани. Како интересно се враќа меморијата кога ќе ти ја тргнат фотелјата. А еве уште едно подсетување патни из меморијата на ликот и делото на Лидија Димова и тренинзите од 2016 година. И сега кога сме кај тренингот, Да кажеме една работа. Универзитетот развива знаење, точно, ама со тренинги, со тренинзите, се развиват вештини. Ние од Сорос, одиме на тренинг и ја земаме програмата. И ја фрламе на земја. Почитувана колешке. Мора да признаеме дека сепак не е и преголема штета што во кадарот на Собранискиот канал не влезе фактички моментот каде Лидија Димова скока врз програмата на ВМРО ДПМН. А како вели Лидија Димова? Со тренинзите се развивале вештини, па тие со росоидите се стекнале и со вештини да скокаат врз програмата на ВМРО ДПМН. Браво, секоја чест. Исто така се стекнале и со вештините доцна да им текнува, доцна да се подсекеа што се случува кога некој барал злоупотреби од нив. Но и во денешното СДСМ постои таа колективна меморија како нивна партиска програма да се користи за плашувањето со опозицијата. Ако дојде ВМРО на власт, ќе биде вака, ќе биде така, ќе биде хорор, страв и ужас. Проблемот со ваквата кампања е што народот гледа во моментов, во живо, во реално време, како е моментално со вас. А вие го плашите со тоа како ќе било. Рецепт за дебакл, видлив на сите анкети, освен на оние во СДСМ.
анкетите, до сега барем оно што јавно е објавено, не ви даваат повеќе од сигурни 6 пратеници за листата на СДСМ и коалицијата зборувам во тој изборен регион. Политичките противници, најмногу ВМРО-ДПМН, ќе биде непријатно изненадени од нашиот резултат. Нашите анализи покажуваат дека и нашите анкети, дека бројот на гласови е навистина блиску помеѓу нас и ВМРО-ДПМН. Ако на тоа го додадеме бројот на гласови на ЛДП и ДОМ, кој што на изминатите избори на локалните избори настапуваа самостојно, разликата е минимална. Така да борбата ќе биде изедначена и мислам дека бројот на пратеници ќе биде изедначен. Да, да, прилично изедначен резултат. А зошто не ги покажете тие анкети? Па нема потреба, си ги знаеме ние. Си уживаме во нив самите. Кој ви е крив кога вие си ги немате да си уживате и вие? За разлика од овие тајни, скриени, мистични и реално непостоешки анкети на СДСМ, има и јавни анкети, а тие велат вака. Изборна единица 1. Според вас, кој е најголем проблем со кој се соочува Македонија, односно кој мора подитно да се реши? Нема помрднување во март во однос на јануари и февруари. Проблем бр. 1, криминал и корупција. Проблем бр. 2, економија и животен стандард, невработеност, високи цени, квалитетно здравство, квалитетно образование во првите 6 топ проблеми. Која партија сметате дека најдобро би се справила со проблемите со кои се соочува Македонија? Во март доверба во ВМРО-ДПМН има 23,3% од испитаниците, па следува СДСМ со 9,9%. На прашањето дали на наредните избори треба да се промени актуелната власт или таа треба да остане. Изборна единица број 1. Дека треба да се промени во март сметаат 64,2% од испитаниците, повеќе од колку во јануари и февруари. Дека треба да остане 13,3% помалку од колку во јануари и февруари. Неблагодарниот народ смета во огромно мнозинство дека треба и мора да има промена на власт. И што правиш ти ако си СДСМ и ова се лажните анкети, а на вистинските кои ти ги криеш, фактички водиш, правиш кампања, нормално. Каков слоган користиш во кампањата кога водиш на сите можни анкети? Слоганот е «Нема откажување», бидејќи. Ако си сигурен во победата ти, нема потреба да користиш слогани со позитивна порака, туку викаш «Нема откажување». Баш мотивацијски, нели? Како и начинот на кој го промовира слоганот. Подршка за пратениците кои ќе ја донесат одлуката да се донесат сите потребни измени. Македонија до 2030 година да стане земја членка на Европската Унија. Да сте ми живи и здрави, да живее СДСМ, да живее Европска Македонија и на крајот нема откажување од идирата. Нема откажување од идирата. Чух, Шдорчо. Се надевам дека вечерта кога ќе се бројат гласовите ќе има некој покрај него или барем некој да ја заштити говорницата и другиот инвентар во Социјалдемократскиот сојуз да не ги откаже таа че сите во афектозна состојба. Ова се разбира под услов да не им замине за Америка веднаш новие неблагодарниве граѓани па и со партици кои не го разбираат овој голем капацитет. Груби и поред тоа што го знаеме како делува, вика дајте да ги прифатиме, вика заклучоците на Павле Триан. Стоеше, вака се вртеше околу сите нас. Вашевски стана, вика, вие ако ги прифатите, јас не сакам, вика, да го доведам во тешка ситуација министрот за надворешни работи во Османи, јас, вика, се изземам стварите и си одам за Америка, вика. Тоа после десетина пати го правил на сите. Дабе, како ги прифатиме заклучоците кои го штитат интегритетот на Македонија, јас, вика, се изземам стварите и си одам за Америка, вика. Ете така, сосема возможна ситуација, но ако заминува за Америка, таче после поразот барем, знаеме со кого срдечно ќе се поздрави. Нервозата беше забележлива кај многумина и на Конгресот. Малкумината на смеани добија преградка од партискиот лидер, други пак само ракување. Нервоза на моменти можеше да се забележи и кај самиот Ковачевски, која на еден начин ескалираше на крајот на неговиот говор, кога почна силно со тупаница да тропа и да тресе говорницата, повикувајќи го членството дека морале да останат силни. Нема откажување од идирата!
наместо да им ги покаже анкетите, ја скрши од кјотек говорницата. Чуден човек. Како што ближи 8 мај ке треба железни говорници да му направат за да им издржат до крајот на кампањата. Ете, може да им ги направат од железните опинци, например, кои му остана од времето на Заев. Одиме на разговорот во студио. Вечерва со подпредседателот на ВМРО-ДПМН Александар Николовски. Ке биде интересно. Останете со нас. Започнуваме веднаш. Вечерното шоу Петочно издание, како што ви најавив, продолжува со ексклузивен разговор во студио. На моје големо задоволство, вечерва по четврти пат, ако не се лажам, е подпредседателот на ВМРО-ДПМН Александар Николовски и носител на листата на ВМРО-ДПМН во изборната единица 4. Александар, добро вечер. Добро вечер, благодарам на поканата. Од лани лето не сум бил, така што скоро година дена, да. Ќе имаме ли некогаш она емисија што си ја договараме долго време? Па тоа од тебе зависи. Политиката кај што ќе е во втор план, не зависи само од мене, зависи и од вас на листите, како дали ќе влеземе во помирно политичко море. Мислам, сега да договориме за 10 или 11 мај. А па добро звучи. 8 мај се нели изборите? Добро звучи тоа. А ти имаш да, во петок ќе се во среда. Во петок и сабота, тоа е 10 или 11. Така што ја бирај дали 10 или 11. Јас доаѓам. Договорено. Ако победиме со весела музика, ако изгубиме со реквием, тоа е тоа. Тука се дилемите се за уметнички впечаток, инаку. Па не, фере да ги кажам двете опции, иначе. Добро, добро. Ајде од старт. Сега официјално, вчера беше официализирана листата на ВМРО. ДПМН, ти ете, се знаеш јавно дека ќе си носител уште неколку недели, да кажеме. Уште од 2020. Да, уште од 2020. Тогаш имаше опасна битка со Зоран Заев. Да, така беше. Сега Заев го нема официјално од СДСМ, го нема, ама има некој друг таму на негово место, ако може така да кажеме. Значи, првото место во четворката Заев не го дава, ама ќе дојдеме и до таму. Денес, да спомнеме, беше промовирана коалицијата. Сега се вика за твоја Македонија или твоја Македонија, така мислам дека. Да, тоа е неголема коалиција до сега предизборна во Македонија. Тоа сега да прашам, 24-5... Воопшто, без разлика дали некој е правил од власт или од опозиција, 26 политички партии се обединивме. По мене тоа е најголема сила во моментот во Македонија и коалиција која што ти донесе убедлива победа и најмногу пратеници за ВМРО-ДПМН. Што ќе значи утре стабилна влада од која што дел нема да бидат ни СДСМ ни ДУИ. Целта на овие избори е да направиме промена целосна во Македонија, а за да направиме целосна промена во Македонија мора двете политички партии кои што се окосница, основа на оваа влада да си одат во опозиција, со цел да можеме да ги спратиме двете политички партии во опозиција, мораме на овој начин да функционираме, а тоа е да направиме една што поширока коалиција која што ќе донесе убедлива победа. Ние на овие избори нема да се бориме за победа, победата е известна, ние се бориме за разлика, што поголема разлика, како ВМРО-ДПМН би имала чист мандат и не би била условувана од никого при формирањето на нивната влада и реализацијата на програмата. И затоа мислам дека оваа коалиција е одлична работа и е нешто што ѝ е потребно на Македонија. И мислам дека ќе даде дополнителна тежина на целиот изборен процес. Токму тоа е, мислам дека е згодно и за јавноста да се солидно, мислам, супер го објасни, но да не мисла луѓето и ВМРО сега бара 61, зошто, бидејќи ви убава таа бројка? Не, нели ВМРО ќе прави влада и со 52 и со 55. Па не, ние можеме влада да направиме и со 47-8 пратеници, ама прашањето е каква ќе е таа влада. Ние сакаме да имаме влада во која што ќе можеме да ги направиме промените. Влада која што ќе може да ја врати гордоста на македонскиот народ и влада која што ќе може да ја врати Македонија на едни нормални патеки од кои што сега е извадена. За да го направиме тоа, ние мора да имаме чист мандат. За да имаме чист мандат, потребна ни е масовна излезност, огромна референдумска излезност. Идеално, ако можеме да имаме над 65%, би било одлично. И да освоиме најголем број пратеници со цел да имаме стабилно мнозинство кое што нема да е условувано од никого. Инаку, ако ние правиме влада со било кој од постојните клучни партнери во оваа влада, тогаш не можете да направите реформи, затоа што со истиот партнер не можете вие да промените. Потребно е да се сменат комплетно околностите
ако сакаме да направиме промени во Македонија. Затоа сметате дека е клучно дуи да одат во опозиција, се нивната внатрешна реформа е нивно прашање. Да, абсолютно. И дуи и сада само двете политички партии мора да одат во опозиција, затоа што тие се извор на голем број несреќи кои што се случија во овие скоро 7 години. Тие се причината зошто македонскиот народ е понижен, зошто македонскиот народ стана народ од вторед во собствената држава, зошто е газен, е понижуван, зошто е маловажуван. Тие се причината зошто се смени името на Македонија, тие се причината зошто се воведе неуставна двојазичност во Македонија, тие се причината зошто се подпиша капитулански договор со Бугарија во кој што се распродаваат македонската национална историја, култура, традиција, јазик и засебен македонски национален идентитет. Таа што тие се изворот на овие зла, како што се тие и основните креатори на криминалот и корупцијата во Македонија, заштитници на оние кои што прават криминал и корупција и практичари на неказнивоста во Македонија, а и тие се причината зашто економијата тоне во Македонија, странските инвестиции не доаѓаат или постојните си одат, а домашните инвеститори не се охрабруваат да инвестираат. Така што кога ќе ставите сите овие работи во контекст, јасно е дека потребна е радикална промена во Македонија. Радикална промена се прави само со нови политички структури во владата, а посилна политичка структура од ВМРО-ДПМНЕ во Македонија нема и затоа нас ни е потребно да имаме убедлива победа, како не би зависело никого и би ја реализирала нашата програма да ја вратиме Македонија, да ја вратиме гордоста на македонскиот народ како доминантен народ во Македонија, секако со почит на сите други кои што живеат, да ја кренеме економијата и за мене најбитно да удриме на корупцијата во чело. Дали радикална промена има на листите на СДСМ, јас не би можел официјално да заклучам, имајќи предвид дека од неделата, кога мислам во неделата дека им беше тој конгрес на кој што ги официализира, дента се зборуваше за некакви превирања во нивните редови, но до денес немаме видено официјално некакво сообщение или известување од СДСМ на кој што ќе стојат шесте изборни единици со по 20 пратеници кои миња се таму. Така да не знам дали би имало таму или не би имало радикална промена, но курсот некако вака наративно се чини дека го држат истиот. Од друга страна, ако тоа кога зборуваме за нив негативна призма може да се заклучи за сите кои што не се согласуваат со политиките на власта, а такви се по анкети 75-80% од народот. Од друга страна, кога е ВМРО-ДПМНЕ во прашање, најави председателот Мицкоски дека утре на конвенцијата и официјално ќе бидат промовирани пратениците, но јадрото од досегашната пратеничка група ќе биде присутно на истите тие листи. Па и за вашето искуство како пратеник во изминативе 4 години, години на сериозни предизвици, години на сериозни притисоци, години тешки години за Македонија, На што сте најмногу горди? Па најмногу сум горд на тоа што ова раководство на ВМРО-ДПМНЕ покажа дека кога ќе се заземе став, тој може да се држи до крај, а најзаслужни за тоа се пратениците. Имено ние зазедовме став дека нема да попуштаме во однос на уставните измени кои што беа наметнати со нови така наречен француски предлог или бугарски предлог, како што ја го нарекувам, затоа што во суштина само се подпиша Димитар Ковачевски на тоа што бугарите го ставија на маса, така што кога ќе видите какви притисоци преживеа пратениците, на што се беа соочени, мислам дека најголема гордост за сите нас е што не се промени уставот и што оваа пратеничка група покажа дека може да се држи став во Македонија. И фактички се подпирате на таа тврдокорност во парламентот? Па, јас би рекол принципиелно, затоа што кога ќе заземете став, мора да го држите тој став и да го почитувате и ние. Може би е чудно, но за прв пат во македонската политичка историја некоја политичка партија зазема став и го држи до крај. Ние рековме дека уставни измени под бугарски диктат нема подржиме и нема да има. И еве нема. Јули 2022 година Димитар Ковачевски го подпиша тој предлог. Еве сме април, скоро, 2024 година. Му нема од уставни измени и нема да има и во иднина. Пропаднаа сите тези, нели како беше она? Цело ВМРО-ДПМНЕ ќе гласаше, па пола ВМРО-ДПМНЕ. Па цело време се преговараше со пратениците. Па 8, па 6, па 2, па никој, па сега гледам има нова теза. 118 после изборите се гласало. Мислам, нема таква работа, тоа е абсолютна манипулација. Уставни измени под бугарски диктат нема и нема да има.
18 август 2023 година беше таа седница која што никогаш не продолжи и овој мандат на собранието заврши без да продолжи таа седница. Јасно им беше дека како ти на гласање ќе пропадне процесот и затоа воопшто не го ставија на гласање затоа што беше јасна и неподелена војдата на партиниците на ВМРО-ДПМНЕ. Ковачевски деновиве се пофали дека пратениците на СДСМ биле направени од цврст материјал, како да сака да ги храбри на нивниве собири, таков и име слоганот. Нема предавање. Чуден слоган ако водите на, нели, на анкети, како што тврдат. Од друга страна, токму за ВМРО-ДПМНЕ вика и се обидува се уште по... Експертов, израелски, скапо платен им го има измислено. Да, деновиве... Па, видете, не секојаш за многу пари добивате добар производ. Тоа сите кои што пазарот го знаат, така што не секогаш на скапото е најдобро. А овде кај не знаеме колку е скапо платено, затоа што е платено во кеш од парите кои што се добиваат од крими тендерите во Рек Битола за белоруски почесни конзули. Така што кога ќе ја видите таа цела крими шема, веројатно ова е најдоброто што може да го направи. Може би не секал никој во Македонија веќе да работи со власта, сметајќи ја дека е безнадежен случај или дека едноставно така мора да заврши. Така изгледа. Има неколку тврдокорни, на пример, ја слушам дека една PR агенција, можеби се незиното име е поврзано со рейтинзи на политички партии, нуди по 100 евра по портал да се објави промо текст за мојот противкандидат во четвртата изборна единица. После да го бустира. Да, вака легитимно е одговорот на прашањето од кај им толку пари, на пример, ако 10 портали објават, тоа е 1000 евра, тоа е солидна сума за Македонија. Така што освен овој израелец и оваа агенција која што е поврзана со рейтинзи на политички партии, не можам да видам друг кој што се уште го поддржува СДСМ, ама можам да видам многу пари, и тоа многу пари во кеш и многу нечисти пари, а за тоа ќе има одговорност после избори. Јас многу често и многу гласно зборувам за криминалот и корупцијата во оваа влада и ќе си има одговорност после избори. Да, свесни сте дека толку често и гласно зборувајки, дека после просто мора да има силна иницијатива. Ова го зборувам во име на делот народот. Јас прво бев свесен на што се ставам, затоа што си оставив животот и благосостојбата под ризик и јас си претседател на партијата Мицковски. Предничевме во оваа битка, на која што ви се гледа крајот, пред финале сме. Така што јас сум возрасен човек, стабилен човек, не сум вчера во политика, веќе сум во средни години, така што јас многу зрело влегов во целата оваа работа, затоа што мислев дека мора на македонските граѓани да им се предочи што им се случува и како им се крадат нивните пари, затоа што парите во буџет се народни пари, народот платија данок и така се создава буџетот. И мислев дека е честно да им покажам какви бандити има на другата страна и кои се криминалци на другата страна. До сега не се случило да нешто објавама да не е подкрепено со документи и за истото да нема потврда во јавноста. Гледам ова скапо платена пропаганда на СДСМ се обидува сега да наметне неколку тези за мене. Едната е дека сум бил ширач на лажни вести, тоа никогаш не се случило, секогаш сум излегувал со податоци и со документи или со добри политички прогнози. Например, јас бев првиот кој што уште пролета 2018 година кажа дека со Зоран Заев Македонија никогаш нема почне преговори за членство во Европската Унија, како што не баш се шлепаме. После тоа одам на некакви си пресуди од судот за клевета, кои што дури и под цел политички притисок кој што правеше СДСМ, се во моја корист, односно во двете пресуди се вели дека не треба се плати материјална штета на оние кои што ме тужиле. Дури и така поклопеното судство. Така што ова е најдобар доказ дека јас секогаш кога излегувам, излегувам со факти, со документи, со наоди кои што никој не може да ги демантира. И во таа насока јас многу зрело влегов во целата оваа работа, свесен за последиците. Си стоите на зборот. Да, е сега втората фаза е ова што ти сега го отвори, а тоа е што ќе правиме после избори. Затоа што едно е да зборувате, друго е да реализирате. Да. И после избори ти има реализација и мора да има реализација и сите кои што правиле криминал, за кои што ќе се обезбедат докази, ќе се одговарат и ќе одат во затвор. Една сосема нова приказна најавувате, бидејќи, нели, обичен народ знае да искоментира, ајбе, 30 години, или да влезе, да ги слуша тие наративи кои што ги пласираат заинтересирани страни, пак ќе е исто како предходно сите политичари, да, си исти и така. Да, тоа е најскапата кампања на СДСМ, се вика да. Сите си исти или популярно
наречена Курто и Мурто, каде што најмногу пари трошат и најмногу логистика. Тие не велат ние сме добри за себе, туку велат ние сме лоши, значи сега само е лош, ама и вама РДПМН не се ништо подобри, немаш ова гласите, седете дома и останете затоа што вашиот глас нема промени ништо. Во суштина, гласно граѓаните ќе промени многу и секој глас за вама РДПМН значи промена на овие избори и баш заради тоа свесни за оваа работа, од сега само ја водат оваа кампања, сите се исти, не сме сите исти. Извинете, ама Христијан Мицковски, Димитар Ковачевски не се исти. Извинете, ама јас и Венко Филипче или Сања Лукаревски или Оливар Спасовски не сме исти, никојаш нема да сме исти и едноставно тие работи не одат заедно. Да не заборавам, деновиве исто така јавноста реагираше генерално со интерес, опозицијската јавност најчесто и со поздравување, јавноста која поддржува власта со обиди за исмевање на помалите политички партии кои што се приклучија кон коалицијата. Тоа е бедно. Истите политички партии во дел од своето функционирање биле партнери на СДСМ, дел беа и до вчера, и како се до вчера им чине, ама денеска не им чине, тоа го покажува очајот и веројатно свеста кај СДСМ дека драматично ќе изгубат нови избори. Покрај тоа, покрај овие што се приклучија, Обединети за Македонија, Достоинство, Македонски концепт и не знам, 6-7-8 колку беа партии. Да, поиќе. Случајно во едно интервју дознав дека од ВМРО се разговарало и со демократи на Јорга Огненовски, и со Јанко Бачев, и двајца да кажа, значи сме разговарале, но ние не сакавме од своји причини, окей, легитимно, но тоа ми укажува дека на вистина ВМРО се обидело да ги собере сите зрна во амбарот, што би се рекло. Ние разговаравме со сите кои што беа расположени да се менува оваа влада, нормално со дел се договоривме, со дел не се договоривме, но еве резултатот е добар, создаваме најширока коалиција досега од 26 политички партии што ќе донесе најубедлива победа на овие избори. Ова често, Александар, јас си имам лична закачка со претседателот на Девица, бидејќи тоа е една политичка партија, ќе ти мислам си знаеш која, јас така си ја нарекувам. Бидејќи лично му замерам за некои работи, некои негови ставови во однос на заедничка Македонија, случувањата на 27 април и така натака. Но кога ќе се случат тие некакви си препреки, јас кога ќе најдам некоја недоследност во нивните ставови во однос на политиките, како на пример и тие муабети дека постои софиска платформа и тајни преговори меѓу ВМРО и СДСМ. Да, и тогаш мрморецот. И мрморецот ја виткаше чоколадата во фолија. Но тогаш гледам реакции на луѓе, во коментари знаат да напишат до кога ќе се двоиме, зошто не се обединиме. Јас сега тоа сакам да го дознам. Не, дали да, ВМРО направи очигледно... Ние не се двоиме, ние се обединуваме. Друг сака да го раздвои опозиционото ткиво. Имено оваа политичка партија која што ја споменавте, како и уште една, две други, се политички партии со задача и нивната цел е да глумат опозиција, со цел да го поделат гласачкото тело кое што е опозицијски настроено, за да не оди целото во СДСМ. В сушност, најдобар доказ за ова што го зборувам е она што случи во собранието, кога Зоран Заев, тогашниот председател на СДСМ и премиер, јавно му рече на Димитар Апасиев дека го финансирал, дека го платјал, дека му обезбедувал логистика со цел да зема гласови од ВМРО ДПМН и Христијан Мицковски да не стане премиер, а доколку својат пратеник во собранието, тој пратеник да и помага на СДСМ, како што двајцава и помагаја поприлично на СДСМ во овој парламентарен состав, по потреба беа патриоти, по потреба ги немаше никаде. Така што се работи за политичка партија, чија што основна цел е развојување на опозицијското пред се македонско гласачко тело и секој глас за помала политичка партија, вклучувајќи ја и ова, е глас за Али Ахмети. Затоа што Али Ахмети ти е најсреќен да одат гласови во вакви политички партија, да не одат во ВМРО ДПМН и ВМРО ДПМН да не го има резултатот кој што сите го очекуваат и да треба Дуи да е дел од следната влада. Дуи нема да е дел од следната влада по ниједна цена, но доколку не дадат гласовите на едно место, може да се случат други политички процеси. Ние затоа велиме сите гласови треба да дојат на купче кај ВМРО ДПМН. Повторувам, глас за помали политички партии, глас за Левица, глас за Гром или не знам како све се вика другите политички партии, глас за Али Ахмети, да сме на чисто. Бидејќи ВМРО и со 50 прави влада и со 61 прави влада. Прашањето е како ќе изгледа таа влада. Прашањето е како ќе изгледа таа влада. Анкетите се чини дека
оние јавни анкети кои што се објавуваат секоја недела, дел од нив на јавниот сервис одат како во еден серијал, се следи движењето од месец во месец. Оно што можам да го забележаме дека се зголемува политичката сензибилизираност, што е и нормално, можно е да имаме и добра излезност според она како јас ги гледам нив, ќе ми го кажеш твоето мислење, но се чини дека за да го затворам овој дел околу помалите партии, дека народот препознал, дека увидел, дека нема некаква си најголемата поддршка има ВМРО-ДПМНЕ, да председателскиот кандидат Гордана Силјанска, Давкова, очекуван победник во огромна, неколкукратно повеќе луѓе сметаат дека ќе биде ВМРО-ДПМНЕ, така да тука мислам дека сте си ја завршиле солидно работата. Но повеќе ме интересира анкетата на терен. Што ти кажува лично, дали конвенира со овие бројки што ги гледаме, бидејќи ти си пушто на терен одамна? Да, ти кажам дека и подобро од ова што е на анкети. Наоѓам на многу позитивен прием, на многу топол прием од луѓето. Јас скоро секој ден одам надвор од Скопје за да се среќавам со сите оние кои што сакаат да ме видат, да ме слушнат, да се поздрават со мене. Еве вчера бевме во Гевгелија заедно со председателот на партијата, имавме прекрасен ден таму со градоначалникот, со пратеничката, со советниците. Многу убави работи се прават во Гевгелија, така што можам да ви кажам дека поддршката на терен е и поголема од ова што го гледаме на анкети. Има еден бран за ВМРО-ДПМНЕ, да, кој што се создава низ цела држава и кој што очекувам да кулминира на 24 април и на 8 мај. Луѓето ве гледа и пред 4 години, 2020 година. Има ли кај дел они вака гласачи кои што и ви признаваат дека минатите избори... Има, но 2020 беа многу специфични избори. Да ја подсетам јавноста дека беа закажени за април 2020 година. Да. Па заради корона кризата беа одложени на неодредено време, па кога малце почнаа да паѓаат бројките на заболени, таму некаде крајот на јуни месец, на брзина се закажа за 15 јули, во услови на изолација, во услови на, да ја подсетам дека требаше документ да имате за да излезете од дома, на карантини кои што се случуваја под дома, кај што човек не можеше да излезе, камо ли кампања да води. Во такви услови власта направи масовен подкуп, затоа што немаше никаква контрола и немаше мониторинг, немаше наблюдувачи на тие избори заради короната. Наша проценка е дека тогаш СДСМ потроши преку 100 милиони евра и повторно изгубија од нас. Единствена причина зашто формираја влада е затоа што имаја тогаш коалиција, да, и на дуи дадоја премиер Албанец, што еве сега се реализира со Талат Џафери, како и зајакнување на двојазичноста која што веќе им ја дадоја во првиот мандат, и кога сите овие работи ги доби дуи, направија влада, иначе немаше никогаш да направат влада, и затоа во оваа влада се дуи газди, затоа се однесуваат вака како што се однесуваат, и затоа македонците се граѓани во втори ред во со оваа влада, затоа што им е дозволено тоа на дуи од СДСМ, кои што само така може да направат влада. Сега се веќе други работите, нема корона, друг е контекстот, граѓаните се свесни и се дополнително разочарани, и мислам дека масовно во огромен број ќе излезат на 24 април и на 8 мај да ја казнат власт. Нема корона, фала му на Бога, нема ковид пандемија, меѓутоа човекот кој што беше прва звезда, па понатаму со низа на случувања таа звезда малце се гасеше, да, Венко Филипче е носител на изборна единица 4 на СДСМ, ќе биде твој директен противкандидат, твој директен соперник. Како гледаш ти нова негово враќање во политиката? Јас кажав, нема да го кажам прв пат, моите сознанија се дека се работи за лидерска битка во рамки на СДСМ. Добро. После очекувањиот пораз, борба за тронот? Да. Мислам дека се работи за класична лидерска битка. Мислам дека Филипче е еден од луѓето кои што претендираат на председателското место во СДСМ. Има уште еден носител, Оливер Спасовски, кој што исто така пледира на истото место. Сигурно Димитар Ковачевски ќе сака да остане таму каде што е. Така што се работи за повед во лидерска битка од една страна. Од друга страна, мислам дека е легитимно да одговори Филипче кога реши веќе да се враќа во политика на прашањата кои што ја поставува јавноста за него. Например, која е неговата улога во губењето на 14 човечки животи кои што, за жал, живи изгореа во модуларната болница во Тетово.
или што мисли за крими тендерот за стерилизација на инструментите во здравствените установи низ Македонија, или што мисли за обвинувањата кои што дадат на негова адреса дека вршил притисок врз една приватна болница да се продаде на негов пријател од Албанија, или што мисли за спорната набавка на вакцини преку фирма Стабри од Хонг Конг регистрирана за трговија со јужно овошје, или на пример што мисли за тоа што Македонија имаше највисока смртност по број на жители во корона кризата и бројни други прашања кои што треба да одговори, како што е и последното прашање кое што се отвори и се задашка во јавноста, тоа е која е неговата улога во случајот онкологија, кога се случија големи скандали, беше крадена терапија од онколошки пациенти кои што се најчувствителни пациенти, која е неговата улога во царувањето на семејството Пановски со македонското здравство и цицањето на парите од македонските даношни обврзници токму кон едно семејство. За почеток мислам дека е фер да одговори на овие 5-6 прашања. Има уште едни прашања, бидејќи ова и повеќе. Па има 60 на 70 прашања, но е фер е прво на овие да одговори, имајќи предвид дека самиот доброволно решија се врати во политика и во јавен живот, никој пишто на глава не му стави да го прави тоа. Фер е да даде одговор на сите овие прашања кои што се отворија и во текот на неговиот министерски мандат, но главно по завршувањето на неговиот министерски мандат, мислам дека јавноста очекува одговори на овие прашања. Во секој случај кога ќе влезеш во арената, да, јавноста очекува и ќе ги бара одговорите, иако тој спомна дека немало да води негативна кампања, искуствено знаеме дека тоа нема да биде баш така. Але јас мислам дека чесно го кажува тоа, затоа што тој сака да избега од одговори на овие прашања. Во овие прости дефиниции на експерти како Асав, кој што нели се имја работи кампањата, и ни Фина Пендаровски, негативна кампања е ако некого напаѓаш за тоа што го направил или не го направил. По мене тоа не е негативна кампања, тоа е кампања на факти. Негативна кампања е некого лично да напаѓате и лично омаловажувате, како што ботовите на СДСМ тоа го прават секој ден со мене, омаловажувајќи ме со разни имиња, надимаци и така натака, како што никогаш нити надимак, нити прекар ми биле во животот. Тоа е истото со години. Не знам како ги измислија. Така што јас, например, ќе излезам со документи за некој криминал, тие ќе почнат Александар Ацо Лигња. Јас ќе излезам со други документи за криминал, тие ќе почнат избега од родниот Охрид, отиде во четврта изборденица, а јас сите знаат зошто отидов и честно е да ја довршам работата на нови избори, иако сум спремен да ги тепам и во петата изборденица, која ќе посака на било кој следни избори, а мислам дека во моментов имаме одличен носител во петката во ликот на Ѓорѓија Сајковски. Ама истите наративи ги пласираат со години. Не знам, имате на пример друга теза во однос на моите минарни активности, каде што јас бев избран од страна на Европската унија на официјалната организација на Европската унија Friends of Europe за 40 највлијателни личности по 40 години пред 2 години. Тие тоа не го спомнуваат, измислуваат работи кои што никогаш не се случили. Не знам, некаква си кавијар дипломатија, која што нема никаква врска со мене. Имаше истрага во рамки на Советот на Европа. Мојата мисија беше единствената мисија која што се покажа дека чесно работела и од која што нема ни еден пратеник под било каква истрага, да не зборувам за повеќе. Ама тие го вртат тоа, мислејќи дека луѓето во Македонија не разбираат англиски, дека не можат да ги отворат извештаите, да ги прочитат. Така што црната кампања, еве како што и досега кажував, цело време трае. Оди од СДСМ кон мене и кон ВМРО-ДПМНЕ, а не оди од мене кон СДСМ или во случајов кон Филипче. Јас само легитимни прашања поставувам. Мислам дека е чесно да ја одговори на македонската јавност за овие прашања, наместо да се слика со неколку партиски активисти, наречени млади доктори во Струмица, сега скоро видов. Мислам дека е чесно да даде одговор на овие прашања, затоа што јавноста очекува на овие прашања, па кој ќе ги одговори, ќе му поставиме нови. Ако и кој ќе ги одговори, тие ќе му поставиме нови. Има доволно прашања за цела кампања да дава одговори, имајќи предвид дека самиот се нафати на јавна функција, дека никој не го тераше да прави тоа. Малку парадоксално. Сложено ми е да зборувам лично за човекот, лично го познавам и се чудам како е возможно да влезе во сала, кај што е највешт, со капа од фондација Заев и да се чини дека се воодушевува на... И со камера. И со камера. Тоа е башка проблем. Но иронично, дента кога беше таа слика со млади доктори во Струмица, дента имаше протест
млади специализанти во Струмица средбата. Оскоп имаше протест на младите специализанти. Видете, ова што се случува во македонското здравство не е вчера и не е случајно. И овие фирми кои што се носители на криминалот не се во вчера, нити болницата во Прилеп пропаѓа. Таа пропаѓа во време на владење на СДСМ. Болницата клиничка во Битола, која што е дел петта, дел четврта изборна единица покрива, пропаѓа, цели оделенија се затвараат. Во Штипни пропаѓа бидејќи ја нема. Точно, Каварци работи со 20-25% од капацитетот. Струмичката болница има ангиографима кои што не го ставаат во функција, ни во Струмица, ни во Битола. Да поедноставам за граѓаните, тоа е, ако не дај Боже некој има срце фудар, да може веднаш да се интервенира, му се стави стем да му се спаси животот. Се и качуваат во амбулантна кола, ги носат до Скопје, ако има среќа преживе до Скопје да му стават стем, ќе живе, ако почине по пат, ќе речат така му било пишано. Не му било така пишано. Има нерешени состојби во здравството, затоа се случува ова. Зошто и затоа треба да се дадат одговори. Политиката на она секое лете дете, односно секоја година, година и пол нов министер во здравството. Зошто токму здравството е пикирано како затоа што има огромни интереси, многу пари. 4 или 5 министри имавме во овие 6-7 години. Може и 6 да земеме да ги броиме се имињата, не им ги знаеме. Се работи за огромни интереси и многу пари. Тоа е едноставната дефиниција зошто ова изгледа како што изгледа. Во вашата програма кои се така клучни проекти кои што ќе им ги понудите конкретно е во на гласачите во четвртата изборна единица. Таа се вика 1198. Да. Во име на 1198 проекти кои што се во неа, но на во има доста добри добри работи, сега ќе ни треба веројатно цела емисија до амеден поеден. Што ќе набрам 4-5 кои што за мене се значени. Прво, линарно зголемување на пензиите за пензионерите по 5000 динари, што мислам дека ќе помогне на многу пензионери да имаат подостоинствен живот во пензија. Второ, за млади проектот Купи куќа, каде што под големи поволности ќе овозможуваме на млади лица да купуваат или да градат собствени куќи како би добиле свој дом. Трето што сакам да кажам, се огромни субвенции во земјоделието и прави начин на поделба на субвенциите во земјоделието, нешто што недостасуваше. Четврто, силна битка со организираниот криминал и корупција преку распуштање на судскиот обвинителскиот совет и воведување на функционална правна држава, и петто за мене лично најзначајно, враќање на националната гордост на македонскиот народ. Петото и мене ми е најпривлечно. И веројатно на секој македонец кој што е искрен и чесен, родолјуб и си ја сака собствената држава. Пред да влеземе во така мало појаснување на точка 5, добро, пензионери ми се допаѓа, не сум на сите пензионери им се допаѓа. За веројатно во споредба со оние 100 евра пред нова година што им ги ветува битичи, ова видите, ова е многу суштинско прашање. И се работи за една неправда која што колку толку треба да исправиме. Имено системот на определување на пензија во Македонија е со така наречени 9 групи или категории кои што се поврзани со тоа колку работен стаж имал пензионерот и колкава плата земја. И сега тоа во некои идеални услови може да е добро, но кога ќе видите кој во Македонија зема најниски пензии, тоа се луѓето кои што пред 30-тина години, во 90-тите години, ги изгубија работните места при неправедната приватизација, која што исто така ја направи СДСМ. Сега во СДСМ владеат децата на поранешните директори на фирмите кои што ги покрадоја фирмите за без пари во Македонија. Значи, тие луѓе кои што тоаш беа избркани од работа, со цел да се обезвреднат фирмите, или работеа за многу ниски плати и не им беше платен придонес или стаж народски кажано, со цел директорите да може да се ги лапнат фирмите за без пари, па дел беа и толку неспособни, ги лапнаја за без пари и ги пропаднаја, неколку само успеа да преживеат. Сега, тие луѓе кои што се жртви на транзицијата, сега има најниски пензии, пак во време на СДСМ. Значи, овој кој што страдал од татковците и дедовците, сега страда од синовите и внуците на олигархијата. И овие, пошто немаат чувство, затоа што тие се реалната сина крв во Македонија, аристократијата, црвената буржуазија, но на криминален начин создадена, велат, па ние по 5% ја качуваме пензијата. Ама 5% на 12.000 динари, колку што се најниските пензии, и 5% на 40.000 динари, таа не е највисока, 60.000 динари е највисока, не е исто.
На 12.000 динари 5% е 600 динари, на 40.000 динари е 2.000 динари. Много повеќе овие 600 динари му значат на овој што взема 12.000, отколку овие две на овој што взема 40. И затоа ние за да направиме еден квантен скок напред, велиме 5.000 динари линеарно. Тоа значи като тој што взема 12, веќе ќе взема 17. Па и потака да може да се качува пензијата за колку толку да има пристоен живот. И уште две мерки имаме тука за пензионерите. Првата е оние кои што немаат 15 години работен стаж, а имаат старост од 62, односно 64 години, да можат до 2 години да си го дооткупат стажот, затоа што тоа се луѓето на кои што не им беа платени придонеси во 90-те години од олигархијата што ја покраде и приватизира Македонија од СДСМ. И третата категорија за оние кои што се чувствуваат физички спремни и имаат волја да продолжат да работат, а наполниле 62 или 64 години, ќе можат да продолжат да работат и во исто време да земаат и плата и пензија. Еј, тоа е добро. Значи, тие добиваат пензијата, кога ќе навршат жените 62, мажите 64 години, а ќе си добиваат и плата од местото во кое што работат и на тој начин ќе можат сериозно да ги подобрат семените буџети, како би се подобрила економската состојба во Македонија. Така што тука имаме цел пакет за пензионерите кои што не е само политика за подобрување на животот на пензионерите, што секако е приоритет број 1, туку има во себе и ова чувство за исправање на таа неправда која што се случи во 90-те години, кога преку 300.000 луѓе пострадаја, ги имаме секаде околу нас, дали се нашите родители, дали се нашите најблиски, роднини, пријатели, кумови, оние кои што ги познаваме. Нема човек од нашето обкружување, ние бевме деца тогаш кои што не пострада во таа транзиција и сега тие луѓе доаѓаат за пензија и да земале 12.000 пензија. Земале 90 години 2-3.000 динари плата, колку што беше. Дел седеле дома, биле избркани од работа, немаја кај да најдат работа затоа што немаше никакви можности за работа. Невработеност, се сеќавам, 2006 година, јас кога станав прв пат пратеник, беше во Македонија 47%, тоа е секој втор. И се истите тие луѓе да ја казни место 12.000 динари пензија. И свинете, ама тоа е безобразно, тоа е нечовечно, нема збор да кажете за каква неправда се работи. И затоа сакаме и да исправаме оваа неправда. Криминалот и корупцијата, често, не често, може би најчесто си ги зборувал, си ги позиционирал на местото број 1 на проблеми на граѓаните. Анкетите тоа го потврдуваат. Едно, економските проблеми, начело со криминал и корупција, или оние последици од нив, лошата економска состојба, се го преокупираат 50-60% од вниманието на јавността како проблем број 1. Спомнавте распуштање на судски, распуштање на обвинителски совет, како ќе се одберат после најчесните, најдобрите? Има повеќе модели. Например, еден модел, не велам дека е најдобар, но мислам дека треба го размислиме, е моделот на кој што се бираат членови на Државната комисија за спречување корупција. Тоа е една од редките институции кои што покаже резултати во изминативе години. Друга работа е што обвинителството која ќе стигнат пријавите од Државната комисија за спречување корупција не ги процесуира и не покренува обвиненија, ама тоа е веќе проблем на обвинителството, не на Државната комисија за спречување корупција. Таму, например, членовите се бираат на начин што има заеднички интервјуа помеѓу пратеници и стручни лица од граѓанскиот сектор кој што се занимаваат со оваа проблематика. Тоа се јавни седници, има бодување и после тоа гласањето во собранија со двотретинско мнозинство. Може би тоа може да е еден модел. Добро, звучи многу по-коректно него до сега. Сигурно и некој друг може да понуди друг модел. Ама модел каде што судиите сами или обвинителите бираат луѓе кои што нив треба да ги оценуваат во менталитет како македонскиот, не носи до тоа да скоро и да нема разрешен судија и обвинител и довербата да е 8% и најубавите куќи во Македонија да се или на судија, или на обвинител, или на цариник. Излезете надвор од Скопје. Потекло не имат? Видете, целиот фокус, мислам дека, е на кривичниот суд, на основниот суд Скопје 1. Еве, моја оценка, мислам дека и релативно добро работи кривичниот суд. Може би е причина што е под толкав мониторинг на јавноста. Но никој не ги гледа судовите... Добро работи, мајки и предвиците, притисоци и интереси таму. Но никој не ги гледа судовите низ државата. Или, например, никој не го гледа Стопански суд или поново граѓански суд, Скопје 2, еве, сите да ги употребам изрази. Или никој не го гледа управниот или вишиот управен суд.
На луѓе живот им се уништуваат, семејства им се уништуваат, се што заработувале им се снемува преку ноќ. Зошто? Затоа што другата страна го знае вистинскиот адвокат, има доволно пари да му плати и тој после има цела шема на суди и обвинители со кои што ја завршува работата. Кај сакате да отидете низ држава? Јас движам многу често, тоа ми е и работа, но многу политичари не го прават. Кај сакате да отидете во држава која ќе видите најубавите куќи или се на судија, или се на обвинител, или се на цариник? Не е здраво тоа, невозможно е да е така и затоа една од работите кои што ви предлагаме во програмата е потекло на капитал и на судиите и на обвинителите. Вчера еден човек кога го зборував што се сетив на улица ме застана, ме препозна, вика те молам помогни ми некако, викам што е маката, ми зборуваше за судски спор кој што го води, човекот кажа дека и правник не работи приватна пракса, но вика ги познавам законите и ми кажува ситуација со тотална небулоза, онака ситуација баш мафијашки решена во судството. И тоа е некој си обичен човек ме видал мене, ми пристапил и бара некаква помош. Јас му кажав, можам се да те поврзам со уредниците, новинарите кои што го работат тој Делкајнас, па да се обидеме некако преку јавност, да се изнесе тоа, па некоја светла се даде на тој случај. Но што правиме, добро кажа, со сите тие луѓе кои што се жртва на системот. Им се уништуваат животите. И немаат кај да се обратат. Точно, и затоа треба да ставиме точка на оваа работа. Океј, многу има за зборување, 5 емисии само за ова може, но задоволен сум сега за сега ова ниво на информации. Најинтересната точка за мене, едно најинтересните, но најинтересна за поширока јавност, враќање на националната гордост. Ве обвинуваат дека не е точно, дека било возможно да се направи договор под подобри услови со Европската Унија, бидејќи веќе нели ние треба да преговараме со Европската Унија, преговарачката рамка промена не била можна, па после ја сменија за Србија преговарачката рамка, па некоја друга причина се измислува. Не било возможно без консензус, ја пуштија на кафе делегацијата на Унгарија, изгласа што се изгласа Унгарија, затоа си доби што се доби. Тоа мислам дека се вика во светот дипломатија и политика. Но ние како да не водиме дипломатија и политика, туку онаја свитканата кичма најавена 2008-2009 година од Заев, се уште како да е звезда водилка на актуелната власт. Ова не го кажувам воопшто политички, туку го кажувам како човек, граѓанин, македонец, кој што е нереволтиран ван себе од сите политики, антимакедонски политики што ги спроведуваше оваа власт. Што од ова е вистина, што од ова е лага? Искрено ли веруваш, верувате дека може да има промена на подобро? Види, едноставна е работата. Почеток на преговори е политичка одлука. Македонија не почнува преговори за членство со Европската Унија заради високото ниво на криминал и корупција и заради ништо друго. Јас нити бев пророк, нити бев видовит. Кога пролета 2018 година кажав дека со владата на СДСМ и ДУИ, на Зоран Заев, никојаш Македонија нема почне преговори. Его, така е, затоа што корумпирана држава никој не пушта внатре. Да покажеме први резултати во борба со организиран криминал и корупција, што може да се направи за период од 6 до 9 месеци, ќе видите како ќе почнат да одат во Софија да прават притисок и како Македонија ќе почне преговори. Сега никој не ја прави на Софија притисок, затоа што Софија е добар изговор за Македонија да се држи надвор од преговори, затоа што 5-6 големи земји членки, тук одма кажам не мислам на Германија, на останатите, мисла дека Македонија не заслужува почеток на преговори заради високото ниво на криминал и корупција. Така што едноставна е работата, ама кој сака да ја види, 2 плюс 2 е 4 е работата. Ако го исчистиме криминалот и корупцијата или барем почнеме за почеток интензивно да се бориме, ќе почнеме преговори со Европската Унија. Тврдеа Бујар Османи, поново вам морам да го спомнам, мислев дали на крај во 10 секунди, но вчера човекот кажа дека некој го убедувал да се кандидира за генсек на НАТО, ама тој сепак решил. Ние мислевме дека во рамки на партијата дека се оние Онион кромиди вести. Кромиди, да, лажни вести. Веројатно знаат. Сатирични да, вести. Знаат, да, знаат гледачите за што се работи, но во суштина испадна дека овој стварно поверувал во таа глупост. Од човекот кој што кажа дека со над 2000 евра плата, тој плюс, не знам, веројатно некој илјадарка, сопругата едва и врзувал крај со крај секој месец, а сега прави и втори и сифир. Од Охрид по потекло има една добра охридска, морам да ја кажам, да не се навреди Бујар. Дури и паметните се мислат будалите живот живеат. Така е. Мислам дека
на така софтуер работа. Е сега, еден од овие една категорија од овие две, нема да кажам која сите ќе знаат, тврдеше дека со максимален притисок американски Бугарија била скршена. Стево Пендаровски тоа го нарече шлаканица доби Софија од Западот. Зошто, бидејќи рекле сега нема за Самуил и за Гоце, него ќе кажеме за човекови права. Така веројатно овој Асаф му напишал заедно со мислиш да хрватските и романски експерти кои што го посетуваат. Епа, резултатот на тој жесток притисок од Вашингтон, Берлин, Брисел, не знам, сакаат да си кажуваат имиња на главни градови, е неа Бугарија скоро и да влезе во Шенген. Нешто скоро помина одлуката. Нели на сега треба формално небо, на небо по воден пат, не знам, сега копнената граница уште веројатно ќе треба нешто да некои реформи да донаправат за и по копнен пат да функционира Шенген. Меѓутоа нашата дипломатија не успеа, ако веќе имало притисок кон двете страни, ние ќе пуштиме тука дие таму, да не успеа ни да издействуваат барем за Шенген Бугарија да одговара, да преговара за нешто кога е во прашање Македонија. Не може да издействуваат кога се ултра корумпирани, кога се потонати во криминал и корупција, кога сите европски партнери го знаат тоа, не случајно се извештаите какви што се, и тоа е повторувам единствената причина зашто Македонија не напредува. Тие мислеа дека ќе направат максимални национални предавства, дека ќе се откажат од име на држава, дека ќе се откажат од самобитност на народ, дека ќе признаат дека црното е бело, а тоа е дека македонскиот јазик, например, е диалект на бугарскиот јазик, или дека македонската историја е бугарска историја, македонската традиција и култура се бугарски традиција и култура. И мислеа дека ако тоа го прифатат и готово, тим се отворат портите на мисле, рајот, името, ако го смениме, само дека прифаќајќи ги овие работи, повторно ништо не добија, што значи дека проблемот не е тука, проблемот е во криминалот и корупцијата и нигде на друго место. И јас ова го повторувам од 2018 година. Често добронамерни пријатели, сакам да ги поздравам, ми велеле, абе, немој сигурно сега ќе почнат, нели, едно време, секој три месеци Македонија почнуваше преговори. Да. Но јас бев убеден во тоа што го зборувам, затоа што имав релевантни и се уште имам релевантни информации од големи европски центри кои што ми ги даваа овие информации. Јас решив да ги споделам во јавност со цел да ја помогнам на државата. Јас мислев, можеби наивно од моја страна, дека ако ги споделувам овие информации во јавноста, владата ќе се измотивира да работи, затоа што нели сме соперници, противници, и дека на тој начин ќе помогнам на државата, владата да сработи и Македонија да почне преговори, но се покаже дека сум бил изгледа доста наивен. Тоа е едно големо чудење за сите кои што размислуваат стратешки. Ако емоциите ги трнеме настрана, еве промената на името да ја земеме. Секој би си рекол, ако овој Заев толку беше запнат, зошто не испреговара, не знам, 100 милиарди народски кажано, да влезат во Македонија луѓето да па не видат благосостојба. Знам дека не оди така, не, оди, но така, не го пробаа ни тоа. Зборуваа лажеа за Формула 1 стази. На пазар, како што тоа го развиле, на пример. Така е, но лажеа за Формула 1 стазија. Уште Вселенски центар. И Google, да и Facebook, на интегра, и да, така да. На така. Така што, јасна е работата. Се работи за луѓе кои што се дел од минатото. Треба се ние да ја гледаме еднината, да имаме убедлива победа на изборите, да излезат луѓето и масовно да гласат, и после тоа и поправаме работите. Јас сум убеден дека првите резултати ќе се видат за 6 до 9 месеци. СДСМ вика тука нема откажување од еднината, тоа е нивниот победнички слоган. Дуи вика или сте за Европа, или сте за Русија, односно или сте за нас, ние за Европа што сме, или сте за Русија, за сите останати. Како смешна ги од... работа. Да, како ги оценуваш? Смешна работа. Ај за СДС видовме кој им зема пари за лоши кампањи, ама на Дуи не знам кој им ги зема парите, треба им ги врати, многу смешни кампањи. Стево Пендаровски, неговата улога, како ја... Па, неговите шанси, поточно кажано. Се работи за најдволичната фигура на македонската политичка сцена. Да, може да се забележи дека не ти е меѓу омилените политичари. Па, не е прашањето дали ми е омилен, прашањето е кои се фактите. Јас најмалку почитувам дволични луѓе. Мислам дека дволичноста не носи добро никому. И мислам дека е по-добро директно и кажете работите, отколку сте дволични. И кажувам директно. Например, Стево Пендаровски сака да изгради имидж околу себе, дека е чесен, дека е језуит, дека така од воздух и од вода живе. Ама во исто време, овој предшесниот свети Стево Пендаровски, во наводници секако,
ги користи најскапите PR експерти кои што може да се најдат на Балканов. И си подлажнува и дури и тука не можеше да... И користи изведен. Други луѓе кои што се занимаваат со активности кои што се на РАП на закон. Истиов, пречесен језуит и така натака светец, вели дека нема да ја користи председателските привилегии по завршување на мандатот, која му треба да го добија мандатот во 2019 година, ама сега која знае дека ќе изгуби, молчи како риба за тоа дали ќе ја користи привилегиите за поренешниот председател по завршување на мандатот, чисто да знаат гледачите, поренешниот председател ги следуваат доживотно председателска плата во вид на пензија, да, и ги следува кабинет со неколку вработени и со средства во тој кабинет со цел да можат да работат. Стево рече дека него таква работа не му треба и дека ќе се откаже од таа работа, ама сега еве некако молчи за таа работа. После тоа Стево нели беше најпаметен, ние сите други бевме глупави и рече дека него не му треба платата која што ја заработува како политичар, што значи дека после зголемувањето, да. Да, што значи дека или живее екстремно скромно, што не можеме да го видиме, или се работи за криминалец, затоа што вие ако не живеете од плата, живеете од криминал. Некаде мора носите дома пари да живеете. И не е ништо чудно нити страшно луѓе кои што се занимаваат со врвни политички позиции да бидат добро платени. Со цел да бидат релаксирани да. Кога одат дома да не се податливи и да, за да не бидат подложни на криминал и корупција. И јас не излегов како Стево Пендаровски да се фалам дека мене парите не ми требаат. Се ме прашуваат кај колку сум донирал, ја помагам кај можам, но никогаш не реков дека мене платата не ми треба и дека ќе ја донирам платата. Да, тоа би било лажење. Не, тоа би било арамилук, затоа што јас ако сопствената плата ја донирам, значи дека живеам од други пари кои што можат во политика само од крадење да се обезбедат. А затоа што не крадам, живеам од плата. И да, ја трошам таа плата затоа што од тоа издржувам семејство, јас сопругата, синот, поширокото семејство и така натак. На пресветиот Стево Пендаровски не му требале париве, па ќе ги донирала, ама не видовме да ги донира, затоа што се знае како се донира, од трансакцијска на трансакцијска. До денес он нема извадено трансакцијска сметка да покаже кај донирал, извади некоја си бројка таму дека наводно донирал, ама без никаков доказ, плюс и таа бројка е многу помала од тоа што го има како плата. Не, нема да ја чудо ако излажал. Сакав да го извадам на чисто дека се работи за најобичен манипулатор. И наместо да одговори преку ботови кои што ги платио не знам какви пари, сигурно не од честни, лично ме напаѓа, ме омаловажува, не со факти, туку со најпогрдни зборови кои што се лична навреда и се црна кампања. Па еве фера да ја одговори на јавноста, од кај му се парите со кои што ги платят тие ботови по социјалните мрежи. И сега кога ќе оставите ова сето во контекст, вие во суштина сваќате дека се работи за една исключително расипана личност, која што ден поскоро мора да се замине од политичката сцена, се работи за еден голем сплеткарош, за лапача, јас како велам, за човек кој што ужива да ги озборува своите најблиски соработници, што чека да ви од таков характер? Околу парите, да не е неспомнато, јас денови ви истражував. Инаку, мислеше дека... За негативната кампања. Само, да, те молам, памтија мислата. Веројатно и бараше причините зашто го нападјам. Имаш разни теории зашто тоа го правам. Заврши со тоа дека ќе сум бил против кандидат, ни на крај памет во овој дел од животот. Се виде дека не е така. Јас ова го правам од еден порив за правда. И втор порив ми е тоа што сакам дволичност од политиката да ја избришеме. Не можете вие да го лажете народот, дека живеете на еден начин, а во суштина живеете на друг начин. И Стево е најдобра слика за таа фасада на македонската политичка сцена и за злоупотреба на институциите. Тој институциите, вклучувајќи и неговата, ги користи исклучиво за собствена промоција и за напад на политичките опоненти, а не за правење добри работи за Македонија. Колку странски инвестиции Стево донел во Македонија? Ти речи не е надлежност, надлежност. Израелски PR експерти. Председател на држава ја представува Македонија надвор од државата. Може така, да ја стимулира во секој случај како што можат други председатели од други држави да одат и да канат инвеститори ја влезат во нивната држава, така може и Стево Пендаровски. Но тој не го прави тоа затоа што не може да постигне од озборување
повторувам, колеги и најчесто најблиски соработници. Се жалеше човекот дека немал време да ужива во убавините на водно, по цел ден бил на состаноци во истата видеорепортажа во која што кажа дека Тони Монтана му варел кафе и дека ги штипкале од почесната гарда таму гостите, така правил да му е што кажам, интересно. Ништо, доста инфантилно од негова страна, но во однос на парите за ботовите, ме интересира, постои ли можност тоа да се истражи некогаш и некако, имајќи предвид дека има закон социјалните... Има закон за таа работа, не се применува? Да, меѓутоа преку спотер фан страници, како сакам да сум закон, европски граѓанин и финансира значи, ЕЗС кампања. Се знае што е донација на политичка партија и колкава може да е. Физичко лице може да донира за избори 3000 евра, правно лице 30000 евра. Спонзорирање, например, на нашава емисија вечерва, утре на некоја страна, е донација на ВМРДПМН. Тоа што донациите не се само директни, донациите се и услуги. Добро. И кога одредено физичко лице ќе надмине 3000 евра, односно правно лице 30000 евра, тоа е тешко кривично дело. Ама нормално никој не ги гони затоа што тоа е дел од стратегијата на оваа власт. На одмор Ислама Бази. Како да ги трошат народните пари? На одмор Ислама Бази. Иначе, во Македонија постојат закони, да нема народот дилема. Ние имаме одлични закони. Проблем е што нема храброст да се применат и да се испоапсат криминалците. За крај, дали е сигнал на сигурен пораз тоа што Стево не се откажува од привилегиите по завршување на мандатот и уште абсолютно, нешто, абсолютно. Апанажата на Ковачевски побара човекот и доби апанажа следната година со износ на месечна плата околу 2500 евра и шофер побарал. Видете, апанажа следува... Следува за следување, не викам, не спорам. По закон. Зборувам да си следува, убедлив да викаш ке следува победам. Следува и председателска пензија по закон. Но да викаш, ке победам сигурно... Прашањето е зашто се лажат граѓаните. 2019-та, која му требаше за гласови, велеше Стево Пендаровски дека нема ја користи. Сега во 24-та, која знае дека ти изгуби, молчи на темава. Што значи дека ти ја користи? Што значи дека е дволичен? Не е тоа незаконски, ама е дволично. Што покажува за каква фасада се работи, за каква празнина се работи, за човек без карактер. Професорката Гордана Силјанска Давкова беше гостинка пред некоја недела во вечерното шоу и на вистина, ако ги споредам, еве и само нив двајца, известната битка во вториот круг, се чини дека после одредено време Македонија повторно ќе добие председател, односно за прв пат ќе добие председателка и искрено јас едва и чекам. А јас сум убеден во тоа и да видат граѓаните разликата, има една сериозна квалитативна разлика. Да, дека ќе се дигне квалитетот на институцијата. Мислам дека, Гордана ќе даде на нова тежина на председателската функција како највисока и најрепрезентативна функција во Македонија. Динамичен период не само пред вас, него и во моментов е, искористивме прилика кога нема теренски активности, па да седнеме и да поразговараме. Благодарам на одвоеното време. Летно времето, а? Летно времето, благодарам наредна средба. Благодарам на можноста и благодарам на гледачите. Наредна средба закажувам, тоест ја прифаќам... 10 или 11. Мај малце за музика да поразговарам. Договорено, до тогаш со среќа и... Добро. Благодарам и почекаме резултат. Што не гледат вечерва. Фала ти уште еднаш. Благодарам и на вас што останавте со нас до самиот крај. Ова беше вечерното шоу, петошно издание, предпоследно за март. Се гледаме утре по 22:30. Гостин, министерот за труд и социјална политика Ѓоко Велковски, ви ветувам уште еден интересен разговор. До тога стандардна процедура. Гледајте, слушајте, размислувајте, анализирајте и излекувајте собствени заклучоци. Добра ноќ, Македонио, главата горе.